Речиси целосно е завршено внатрешното уредување на модуларната болница во Штип. До крајот на оваа или почетокот на наредната година се очекува дел од амбулантите да бидат префрлени во модуларната болница, со што пациентите ќе може навремено да ги завршуваат своите потреби. Се работи на уредување на паркинг просторот пред самата модуларна болница. Внатре во модуларната болница 99% завршен. Значи, набавено е се што треба, значи, климатизирано, се е реконструирано. И во моментот од минатата недела сме во преговори, значи, кои специјалности би горе можеле да дојдат. И планираме сега, за да не трпат пациентите, нели, со тој застој што би имал за селење на амбулантите, планираме за новогодишните јануарските празници, кога ќе се, да ќе пробаме да дел од амбулантите да ги префрлиме таму и лека по лека да почне да функционира. Значи, внатрешноста е 99% готова. Во моментот се прави паркинг плац, ќе биде тампониран, нема да го асфалтираме, бидејќи сега, ако се отпочне реконструкцијата на новата болница, нема смисол, нема резон да се трошат пари за тоа. Хирургија, ортопедија, уво, нос и грло за почеток ќе бидат сместени во модуларната болница, а се прават напори овде да има повеќе специјализации, со цел граѓаните да може да ги завршат своите потреби на едно место и за побрзо време. Ќе има поправка на влезовите за до модуларната болница, тоа е до модуларната болница ќе има всушност два влеза. Едниот влез ќе биде од медицинското училиште од позади и другото овде од кај од педијатрија, значи од кај инфективно. Но доминантно би сакал да може, нели, тие пациенти да влегуваат од горниот влез, со што би се растеретил, значи, долниот паркинг сега што е гужва. Хирургија ќе има, ортопедија ќе има, уво, нос и грло, психијатрија, неврологија. Сега за сега и сме во преговори, нели, со другите специјалисти и специјалности постепено да може да се селат горе. Целта ни е, значи, сите специјалности мој термин во догледно време, сега не може тоа во прва етапа да биде, во догледно време да може сите специјалности мој термин да бидат горе. И пациентот со едно одење, значи, да може да си заврши работа кај повеќе специјалисти. Модуларната болница беше поставена за време на ковид пандемијата, но сега се бара решение за нејзино искористување со цел да не биде оставена да пропаѓа на забот на времето или дополнително да биде мета на кратци.